Даниела Арсовска, независен кандидат за градоначалник на Скопје, подржана од ВМРО ДПМН. Добре дојдовте во студио 10. Тоа независен кандидат беше, постојано зборува, беше трик некој маркетиншки за да подржи ВМРО ДПМН, она што обвинува СДСМ, нели? Меѓутоа на критиките одат на адреса на ВМРО ДПМН или на вистина решивте, иако поодамно, ги познавајќи ве, знам дека имавте еден таков некој бунтовен момент. И оно што можам да приметам сега, како велам изморени сте, вие велите, не баш ги колирам овој период. Благодарам на поканата. Најпрвен би сакала пред да почнеме да ми дозволите да изразам соучувство за она кое што се случи предвадена во Тетово. Навистина голема трагедија и едноставно нема зборови да ги опишам нити болката, нити тагата на она што се случи таму. Се надевам дека ќе има некоја разрешница и ќе има начин како да разрешница очекуваме сите, бидејќи не имала работа, особено што 30 години нели независна држава, 30 години е возрастен човек веќе ова години и очекуваме и ние сите информации за тоа што како се случило, бидејќи навистина е страхотна трагедија и затоа Македонија е во трдневна жалост. Да. Но животот продолжува понатаму. Избори се на 17 октомври, ние мораме да го заокружуваме овој циклус, бидејќи откако ќе ве официјализира ДИК, тогаш до почетокот на кампањата нема да можеме да ве представуваме, додека не започне кампањата. Значи, на ова кое што ме прашавте пред малку, верувам дека и пошироката јавност знае дека јас сум еден од единствените два кандидати кои успеа сами да соберат подписи за кандидатурата и како независен надпартиски кандидат, едноставно да ги повикам скопјани сите оние кои што сметаат дека јас ги имам оние квалитети и оние компетенции кои тие сметаат дека се оние вистинските за да можам да го водам градот Скопје, да ми ја дадат својата поддршка и тие својата поддршка ми ја дада. Воедно ги повикав сите политички субјекти во државата, сите општествени чинители и пошироко, значи, особено и оние кои што имаат влијание во градот Скопје, да ми ја дадат својата поддршка. Поддршката, како што знаете, ја добив од ВМРО ДПМН, ја добив од Алијансата за албанците, ја добив од Алтернатива, ја добив од голем број исто така на организации кои што се во овој дел на општествени чинители, меѓутоа најважно ја добив од скопјани и ја побарав исто така и од симпатизерите на СДСМ и од сите оние кои што не се задоволни можеби од она кое што се случува во моментот, а веруваат во моите компетенции дека како независен и надпартиски кандидат едноставно ќе го дадам најдоброто од себе за Скопје и за скопјани. Добро, знаете, председателка на Сојуз на стопански комори исто е работа која што бара многу внимание и многу време, но ова е поврзано и со политика и е поприлично работа која што бара многу време. Сакам да прашам, веројатно правевте консултации прво само со себе, па потоа и со семејството, бидејќи ќе ве нема еден извесен период кој ќе влезете во таа кампањска машина, вие веќе условно сте не е кампања, но сте влезени, но некако гледам дека онака како да ја кулирате, знаете, со познати скопски ликови ќе седнете ќе. Знаете како, јас сум прво сум мајка на 17 годишно момче, понатаму сум сопруга, сум жена, на крај сум човек. Затоа прашам, и нормално, и нормално дека со своето семејство се консултирав и тоа и беше и основниот мотив зашто всушност и појдов во кампањата, затоа што верувам дека повеќе не треба да стоиме на страна. Јас не сум политичар, мислам не сум човек кој што е од политиката и мислам дека на луѓето им е преку глава од политички агенди и им е преку глава од политиканство. Верувам дека им треба здраво менаџирање, верувам дека им треба нешто кое што е покажување на своето знаење, на своите компетенции, да ги искористиме сите оние менаџерски способности и квалификации кои ги имаме, сите меѓународни искуства кои ги имаме стекнато, меѓународните контакти воедно, а досега како човек не сум била никогаш на јавна функција, не сум имала можност од позиција на одлучување да влијам на овие процеси, секогаш сум имала советодавна некаква улога. Ќе успеете да ја одржите таа, како да кажам, не титула, туку независен кандидат, бидејќи зад вас е залепен практично поддршката имате и од ВМРО ДПМН и од Алијанса сега, како ќе успеете да го балансирате тој момент? Знаете, души грешниците, па дури и владеачката партија, сите велат, тој е кандидатот на ВМРО ДПМН, но Мицкоски немаше сила. Или некој ќе каже, тој е човекот на Никола Груевски. Знаете како, мислам, ова е многу голема трагедија. Искрено.
особено доаѓајќи од луѓе со кои што на иста маса сум седела во изминатите 5 години и немале ниту една забелешка нити на мене како личност, нити на моето работење. Затоа ќе ги тргнам тие работи, настрана повеќе кажуваат за луѓето и за личностите кои што ги говорат. Важно е дека до сега се што сум можела да направам, сум направила да докажам и да покажам дека сум човек кој што може да излезе во пресред на барањата на она кој што била целна група која што ја застапувам. А тоа во овој случај ќе бидат Скопјани. Да, сум независен, да, сум надпартиски човек, член и пред се тоа фактите го говорат за тоа што ниту имам членска книшка, ниту некогаш сум била член, нити припадник на било која партија, а ќе ги застапувам сите луѓе, без разлика на нивната политичка определба, без разлика на било какви други поделби кои што би сакале некои други луѓе во општеството да ги направат. Која поврзаноста со Груевски ви пречи, бидејќи тоа е сега најактуелно? Не, само ми пречат лаги, друго ништо не ми пречи. Само лаги ми пречат, друго ништо не ми смета. Па добро, и валка на кампања не е баш пријатно. Меѓутоа, веројатно сте подготвени на сето тоа и затоа прашав дали веројатно сте разговарали и со семејството. Што е она што најмногу ви пречи на вас во Скопје и што е она што прво би го направиле? Многу работи ми сметаат, првенствено тие се работи кои што им сметаат и на Скопјани. Сега во изминатите денови ми пристапуваат, разговараме со навистина голем број на граѓани, голем број на Скопјани, едноставно ќе пристапат, ќе кажат што е она што во нивното мало или воопшто во градот им смета и едноставно не е во ред со нив. И тоа истите работи кои што и на мене како Скопјанка, родена Скопјанка, при тоа ми сметаат, затоа што сообраќајниот хаос не е нешто кое што е нерешливо. Урбанистичкиот хаос исто така е нешто кое што може брзо, едноставно, квалитетно да се реши. Едноставно треба да се почитуваат правилата, прописите, законите кои што ги имаме, треба да се имплементираат. Потребно е на луѓето да им се изнајде начин како да имаат ефикасен, ефективен, сигурен, безбеден јавен превоз, алтернативни начини на превоз, да биде чист градот. Сега се жалат многу на нечистотијата, сакаат да биде градот убаво место за живење, со живот, со култура, со спорт, со уметност. Вие кога се најавивте за независен кандидат, како велите, на Скопје му треба менаџер. Сега тоа менаџирање? Да, на Скопје му треба менаџер, му треба некој кој што конечно ќе се грижи за Скопјани, кој што едноставно ќе ги исполнува оние работи кои што им се на нив, да кажам, барање, односно предизвик кои што треба да се решат во нивен интерес и во нивна полза. Затоа верувам дека јас тие карактеристики, тие квалификации ги имам, ги поседувам и затоа и верувам дека ќе победам. Добро, има многу кандидати, 7 кандидати, тоа некако не дали ве плаши, но знаете, пак ќе се разделат гласови. Тоа ме радува искрено, морам да ви кажам, затоа што новите локални избори има доста независни кандидати и тоа ме радува затоа што луѓето имаат некоја визија, а од друга страна па и покажува дека има многу луѓе кои што се незадоволни од тоа што се случува досега и едноставно сакаат и тие одлучиле како и мене да се стават на првата линија, да се обидат да направат нешто подобро за градот. Она кое што јас го нудам како концепт и како визија, верувам дека ќе биде малку поинакво, поиновативно, ќе биде во контекст на она кое што го имам како знаење и како квалитети, како квалификација, ако можеме така да ги кажеме, од аспект на менаџирањето и верувам дека ќе биде тоа најдоброто решение за градот. Ако победите, прво со што ќе се зафатите? Најпрво ќе се зафатам со тоа да ги разрешам сите оние проблеми кои што Скопјани ги детектираат сега пред малку што ги набројавме како основни предизвици со кои што секојдневно се соочуваат. Значи не треба да се грижат тие за некои основни работи кои што се да се заборават за во минатиот век. 21 век е, а ние имаме делови на Скопје, Скопјани кои што се жалат дека немаат водовод, дека немаат питка вода за пиење, дека немаат канализација. Се жалат на сообраќајниот метеж, се жалат многу на екстремните загадени делови на градот. Значи, тие се некои нешта кои што во градот овој обем, како што е Скопје, може навистина лесно и брзо да се решат и да се санираат. Обично, како велиме, дека 4 години е мандат, меѓутоа секогаш како да е потребен уште 4 години за нели да се дозавршат, демек 8 години е тој период кој што е потребен за да се види некој дали добро работел. Вие, ако не се лажам, во програмата најавивте, односно рековте дека се што ќе кажеме во програмата ќе го реализираме практично за 2 години. Мислите дека е премал период тоа или? Знаете како, не мислам дека е премал период кога нешто добро, квалитетно го планирате, кога имате визија за она кое што сакате да го направите и во секој случај кога не ветувате премногу, односно не работи кои што не можете никако да ги реализирате, не за 4 па ниту за 8 години. Јас како човек
и како сум актуелен председател на Сојузот на стопански комори на Македонија, својата програма која што беше 2-годишна програма и која што велеа луѓето дека не може да се реализира во 2 години, ја реализирав за 1 година. Значи, доколку сакаме, нешто што е планирано и за 4 години, може да се заврши за 2 години, а понатаму да се одржува, затоа што градоначалникот треба да биде градоначалник 4 години, а не 4 месеци. Жена, мислам дека прв пат е за Скопје или сега сте две дами? Во 30 години независна Македонија до сега немало жена, да. Да, Ана Петровска како независен кандидат и Даниела Арсовска. Мислите дека тоа може да биде некаков предност? Па не би рекла дека треба да биде нити предност, нити мана. Луѓето треба да ги делиме на оние кои што се луѓе и не луѓе. Треба да ги делиме на добри и на лоши и никако поинаку. И тоа на кое што сакам да го воведам во работењето на градот. Да нема поделби на луѓето по ниту еден основ, буквално. Значи сега гледаме дека се обидува да се делат луѓето не по етникум, не по вакцинирани, не вакцинирани, да се делат на оние кои припаѓаат на една или на друга партија, оние кои што имаат, не знам, една или друга замисла или решение за нештата. Јас немам намера по ниту еден основ да ги делам скопјани. И имам намера да работам за сите нив подеднакво за целиот мандат. Што е она што му го замерате на Петре Шилигов како градоначалник на Скопје, не како лична дисквалификација, туку е како менаџер на градот? Например, каде потврлил, каде можел подобро? Јас искрено немам намера никому ништо да замерам. Тоа го кажав и пред некое време, верувам дека граѓаните на 17 октомври ќе си го кажат своето мислење и ќе одлучат дали сметаат дека тоа што функционирало досега е вистинското решение за нив и да кажат дали биле задоволни од она кое што се случувало во изминатите 4 години. Она кое што јас ќе го понудам, тоа е решение за како во следните 2 години ние градот да го направиме на вистина убаво, современо, европско место за живење, каде што ќе бидеме горди едноставно дека живееме, работиме и да ни растат децата во едно убаво место, во еден убав град. Скопјани во принцип и во последно време сега обично бараат велосипеди. Обично ја користат патеката за трчање, за рекреирање. Вас, предпоставувам, и мене од детството, оно што недостасува е Луна парк. И постојано прашувам езеро Треска. Значи, тоа се некои символи кои што ги фаќам. Универзална сала, до душе гледам дека се реконструира. Например, некои култни места. Например, планирате оживување? Апсолутно. Мислам, не би сакала да зборам за минатото. Бидејќи, например, вие ако бидете градоначалник, сега може да се соочите со некој друг градоначалник од општина, каде што е, да речеме, Сарај, па таму е, сега е Блерин Беџети, сега ќе видиме на изборите кој ќе биде, па ќе треба соработка. Сакам да кажам дека постои еден комплекс на бариери кои што мора да се прескокнуваат и тоа е она што веројатно и најмногу ги иритира граѓаните, нели кога ќе отидеш нека обична работа да завршиш, па почекај, чекаш и веројатно и овде. Така. Па не би рекла. Централна власт, почекај, не би рекла. документот. Знаете зошто? Затоа што тоа го спомнав пред малку. Јас на минатото не сакам да се враќам затоа што оние работи кои што било кој од лицата кои што работеле во локалните власти во локалната управа досега, нели си имаат своја тежина и најверојатно изборите ќе покажат кое е задоволството на граѓаните и на скопјани од сето она кое што го сработиле досега. За соработката моја, мислам, јас се надевам искрено и верувам во победата на 17 октомври. Со останатите општини верувам дека не постои ниту еден човек кој што ќе стане градоначалник во овој мандат кој што нема да сака да соработува за доброто на оние жители кои што живеат во неговата општина. Доколку го прави тоа, тоа ќе биде и на негова штета, меѓутоа и на штетата на неговите граѓани таму во неговата општина. Верувам дека соработката ќе биде на највисоко ниво и јас ќе соработувам со сите. Тоа сум сигурна. Што е недостасува на Арсовска како жителка на Скопје? Што е оно што ви евоцира спомени, што сакате да го вратите? Ги споменавте работите кои што сме ги имале ние како потсетник некој на детството, а кои што верувам дека им треба. Јас сега веќе имам
голем син, 17 годишно момче, меѓутоа на сите оние кои што живеат тука и им е потребно навистина да го видат животот, душата, да ја почувствуваат на градот, им се неопходни местата кои што постоеле порано, можеби и некои други нови места кои ќе бидат препознатливи, култни и така натаму. Луна паркот, тоа не достига. Една универзална сала која што навистина верувам дека треба да биде место за уметноста, за културата, за сите на кое што имаме потреба. Старата Скопска чаршија, местото каде што би требало да биде свратилиште за цела Македонија, еве сега во сред кризата, кога немаме, кога нема веќе толку туристи, на луѓето им се враќа моментумот дека треба и поубаво да си ги запознаат секој катче од својот град и од нашата држава. Така да верувам дека не само на Скопје, туку и на Македонија им требаат сите овие работи кои што главниот град ги има да ги понуди. Да, животот во чаршијата, мислам дека малку недостасува и оној дел културниот хабитус, ако можеме така да го наречем, во смисла да отпаши на Аман и се она што имаме ние таму. Па и од другава страна музеиви. Имам впечаток дека како и нашите луѓе да немаат баш никакви навики, нели, за посета на музеи. И сега, ова зашто го кажувам, ќе се борите и со менталитетот на граѓаните или вие ќе кажете нема да ги обвинуваме граѓаните. Во смисла на тоа, на некултура, на нехигиена. Нехигиената можеме ние да ја префрламе на градските власти. Без разлика дали е Данела Шилегов или Тортевски или Георгиевски, но на крајот од денот и кај луѓето постои еден момент кој што фрла ѓубре каде што ќе стигне од тој аспект. Како ќе работиме малку? Она кое што досега јас го имам детектирано е дека луѓето секој засебно за себе, секој сака ред и секој сака систем. Кога луѓето не гледаат дека има систем, нормално е дека тие по едноставно по таков е текот на нештата, можеби забораваат дека како треба да биде редот и зошто не е во моментов тој ред воспоставен. И верувајте ми дека доколку има воспоставен ред, секој ќе го почитува. Значи сакаат луѓето да има систем, да има функционалност, да живеат во убав град. Ако прашате еден да рече дека не сака, јас верувам дека нема да најдете. Секој сака да живее во поубаво, почест град и да знае дека сите ќе го почитуваат. И тоа е она што е најважно. Луѓето сакаат да знаат дека се секогаш еднакви. Тоа е она кое што го сакаат. Бараат систем каде што ќе знаат дека не се само тие единствените кои што ќе го почитуваат она што постои како пропис, туку дека ќе важи и законот и прописот еднакво за сите. А колку Данела Арсовска ќе успее, ако победи за градоначалник на Скопје, да се одлепи од она што е стрикна партиска политика, бидејќи вас сепак ве поддржува застана зад вашата кандидатура во ВМРО-ДПМН и Алијанса. Предпоставувам вие нема да имате листа како независен кандидат, туку со вас ќе оди листата на ВМРО. Не знам сега колку вие сте влијаеле на или ќе влијаете на листите. Јас сум независен кандидат и јас ги повикав Скопјани да ме поддржат за да ги соберам бројот на потписи кој што е неопходен за да можам да објавам својата независна кандидатура. И сега кампањата ќе ја терате самостојно или со ВМРО? Самостојно ја терам кампањата, меѓутоа исто така сум поддржана и од ВМРО-ДПМН, и од Алијансата за албанците, и од Алтернатива, и од многу голем број на други чинители кои што во текот на следните денови нормално ќе истакнат својата поддршка и јас воедно ќе соработувам со сите нив за поубав град. И тоа значи не дека ексклузивно ќе соработувам со еден или со друг, туку ќе работам за сите скопјани. Тоа не знам и стотина пати да го повторам, едноставно не е нешто кое што е променлива категорија. Знаете зашто кога велите дека луѓето не веруваат? Бидејќи на пример, еве ако победите, ќе се соочите со ситуација детален урбанистички план, не знам генерален урбанистички план, бизнис интереси, партиски интереси, сега тука треба тоа менаџерско за кое што вие говорите искуство треба да балансирате и требате да тоа не е само одбиете тој удар, бидејќи Скопје е навистина едно градилиште каде што вие имате, не знам, во центар или било каде згради, каде што не може да помине пожарна. Точно, тоа не е само... И каде што комшиите се гледаат... Се сложувам со вас, меѓутоа тоа не е само менаџерско прашање, тоа е прашање на личен интегритет. Јас како човек до сега сум покажала дека имам интегритет, дека сум човек кој што знае да го почитува тоа што го зборува, дека сум човек кој што она кое што ќе го вети, дека ќе го реализира
И сметам дека личниот интегритет е оној кој што треба да биде важен и пресуден кога луѓето прашуваат дали и зошто нешто ќе се реализира, да знаат дека истото ќе се направи. Значи, не е поентата само да ветите, поентата е да гарантирате дека истото ќе се реализира, а јас од досегашното своје портфолио тоа сум го докажала. Затоа воопшто нити се сомневам во тоа дека ќе знаат граѓаните и Скопјани да го изберат тоа што е најдобро, туку и дека така и ќе биде на 17. Затоа ме прашав, например, кога почнува кампањата на 27. Да вие си почнувате самостојна кампања, Да, ВМРО ќе апсолутно, седи самостојно со јас сум носителна листа независен, или- јас сум независен надпартиски кандидат на сите Скопјани, тоа ги подразбира и членовите Нема и да одите на приврзаниците условно на кажано митинзи, сега не знам како ќе биде со ковидот. Ќе одам на ВМРО. секаде, ќе одам Аха. кај секаде, кај секој кој ќе ме повика, ќе одам, зошто да не? Па сите се тие Скопјани како така, нема да ги делам, никого нема да делам. Па добро, ама има партиски призвук, затоа кажувам. Ама јас не можам сега да ги така да ги декларирам луѓето, зошто да ги, не знам, зошто да ги етикетирам било кого. И има тоа, не ги прави помалку Скопјани од мене или од било кој друг апсолутно, надвор. да, И апсолутно, кој да ме да. повика, Но јас друго е- нормално подеднакво ќе да. одам и со него ќе соработувам, истото се однесува за било која општина и било која населено место во градот. За мене нема подолби, верувајте ми. И тоа ќе се докаже и ќе се покаже. И она од што луѓето се плашат најмногу кога дојде промена на власт, ако дојде, реваншизам. Ма јас не сум промена на власт. Јас сум независен човек со интегритет и кој што пред се е човек. И кажав тоа, од првиот ден го кажав, за мене најважното нешто е таа голема администрација во моментов градска која што работи, да биде силно мотивирана да го даде Така. најдоброто за Скопјани, што значи да работи ефикасно, да работи ефективно, да го даде својот максимум, за да можеме сите да бидеме среќни и задоволни од она што е сработено. Се обидувам да подигнам едно ниво на политичка култура, бидејќи привршувам, што би му порачале на Шилегов. Апсолутно ништо, ви кажав. Граѓаните Скопјани ќе го кажат својот збор на 17 октомври. Очекувате фер кампања, позитивна кампања или фер секако, дали позитивна или црна кампања? Не би сакала да навлегувам во каква ќе биде кампањата на сите Бидејќи останати ботовите кандидати. знаете веќе, Мојата, имаше- апсолутно, меѓутоа, она која што знаме дека на Скопјани им е преку глава од црни кампањи. Тие сакаат да ги видат добрите луѓе, сакаат да ги видат сите оние кои што носат позитивни нови нешта, иновативни нешта и во секој случај тоа ќе биде она кое што јас ќе го понудам. Ќе понудам нешто ново, нешто иновативно, нешто убаво и нешто кое што ќе ја одразува целата онаа работа која што Скопјани сакаат да видат, нешто позитивно и нешто квалитетно за нашиот град. Очекувате победа, кои се очекувањата? Апсолутно очекувам победа, да. Во прв или ќе има и втор круг, бидејќи има многу кандидати? Искрено се надевам дека ќе биде во првиот круг, да. Така. Благодарам што бевте гостинка во Ви студиото. благодарам Сите многу посакувам на успех поканата. на Ви локалните благодарам избори. До многу. тога секако ќе се видиме на телевизиско сочување со сите кандидати, но откако ќе започне официјално кампањата, тоа е на 27. Благодарам. Ви благодарам. Беше ова Данила Арсовска, независен кандидат за градоначалник на Скопје, поддржана и од ВМРО ДПМН и од Алијанса на албанците и Алтернатива.